Еден од оние медицински лица кој се труди и успева со години поред да го одржи спортот на една вака прилично добра граница е доктор Бошко Илиев од Кавадарци, кој се обидува, а понекогаш и успева да ни докаже дека маратонското пливање е мошне убаво, здраво и пред се служи за популаризација, ширење на една позитивна култура меѓу младите. Бошко деновиве се врати од неколку маратони. Во овој наш прилог во РТК ќе ни каже каде беше и како помина. Овогодишната пливачка агенда ја започнав со два маратона во соседна Србија. Од тамошните маратони, од плејадата на тамошни маратони, Срб Опен куповите, во Белград, на Ада Меджица, познато место на реката Сава, на 17 јули. Пливав 3 километра, тој беше прв маратон во Белград, воопшто прв што они го остваруваат, еден промотивен маратон. Пливавме на интересен начин, низводно и узводно. Остварив солидно време. Заедно со унгарците им го направив маратонот да им биде со меѓународно обележје. На Врчко езеро пливав 2,5 километра. Исто прв пат се појавив таму, пливав исто солидно, 1 час 05 минути и 31 секунда. Освоив и второ место во мојата категорија, 12-та категорија, така наречена, на возрасна категорија од 50 до 55 години. На моја иницијатива, а и со некоја замисла од Пливачката федерација, почна да се одржуваат плејада на маратони во Македонија, трки на 2,5, на 5 и на 10 километра за активни пливачи, нормално и за ветерани. Се случија на Дојран два-три пати и на Козјак, како поконстантни. Од пред две години, после мојата промоција на Велешко езеро, езерото Младост, се случи и таму, еве втора, оваа година мислам дека и трет пат ќе се одржи на Велешко езеро, негде на крајот на месецот, мислам дека 27 август. И лани, ете, со некои скромни напори од моја страна и со Пливачката федерација, го промовиравме и така наречениот Тиквешки пливачки маратон. Не знам дали оваа година ќе продолжи, а со оваа моја иницијатива за Беровско езеро во сабота, ќе промовирам уште едно наше вештачко, но прекрасно езеро, Беровско езеро, со цел да им дадам идеја, како што реков, да се одржи и тој да влезе во плејадата на пливачки маратони во Македонија. Благодарам, Бошко. Молам и ви поздравувам вашите идеи за поддршка на овој спорт и воопшто како поттик за младите да го практикуваат пливањето и да ја афирмираат нашата татковина пошироко.